започнувајќи од среда полицискиот час наместо 21 да почнува во 23 часот, а угостителските објекти со гости само во отворениот дел да работат до 22:30. Се новите предлог мерки донесени на денешниот состанок на Централниот кризен штаб. Истите веќе утре треба да се најдат на владина седница. Предлогот според доктор Злате Мехмедовиќ е оправдан за социјалниот и економски аспект кај граѓаните и смета дека превентивните мерки треба да останат на сила. Тоа ќе биде исто така во насока на едно одредување на ограничена трансмисија на вирусот во наредниот период, кое што би требало да даде резултати во незголемувањето на бројките, пред се во контрола на бројките во наредниот период. Не можеме да предвидиме во која насока ќе се одвива ситуацијата, дали ќе ескалира или ќе деескалира во наредниот период. Оно што е на глобално ниво забележливо е дека непочитувањето на превентивните мерки доведе до ескалација. Полицискиот час не важеше во саботата, кога верниците го прославуваа најголемиот христијански празник Великден, а истата мерка ќе важи за предстојниот празник Рамазан Байрам. Голем дел од граѓаните, убавото време и продолжениот викенд ги искористија за да ги исполнат туристичките места ширум земјата. Доктор Мехмедовиќ смета дека собирите и групирањата ќе се одразат на бројот на ново заболени лица, но потенцира дека болниците располагаат со доволен број на легла. Секоја можност за трансмисија на вирусот е подобрена кога имате зголемена концентрација на луѓе на одредена површина. И тоа тој социјален аспект кој што ете луѓето го искористија како можност да бидат поблиску едни со други, сигурно дека ќе се рефлектира во бројките на ново заболени. Но повторно ќе кажам од аспект на тоа дека здравствениот систем сега во моментот може да кажеме дека е релаксирано. Утре започнува и масовната имунизација на населението во Македонија, во повеќе градови ширум земјата, со вакцините на кинескиот производител Синофарм. Вкупно 200.000 кинески вакцини денес треба да бидат дистрибуирани во Скопје, Куманово, Кавадарци, Штип, Тетово, Битола и Охрид, пошто со истите од утре започнува масовната имунизација на населението. Според најавите на здравствените власти ќе се вакцинираат од 10 до 15.000 граѓани во еден ден, а со почетокот на имунизацијата се очекува до почетокот на летото да се вакцинираат висок процент на граѓани, со што ќе се стабилизира епидемиолошката состојба.